Според податоците од портпаролот на Велешката болница доктор Елеонора Јованова, можеме да констатираме дека е намален бројот на хоспитализирани пациенти сомнителни или позитивни на коронавирусот на одделенијата во ковид центрите. Вкупно во Општа болница Велес се хоспитализирани 38 пациенти, од нив 25 се потврдени позитивни, еден е непотврден, додека негативни се 12, на кислородна поддршка се 14 пациенти. Испишани се четири пациенти во изминатото деноноќие како оздравени со по еден негативен тест. На инфективното одделение се сместени 29 пациенти, на физикално три, додека на интерното одделение се хоспитализирани шест пациенти. Здравствените власти апелираат до сите граѓани почитување на мерките за заштита од коронавирусот. Тие се задолжително носење маска на отворено дури и кога сте сами, забрана за групирање на повеќе од четири лица во текот на целиот ден, задолжителна дезинфекција на рацете и држење растојание од најмалку метар и пол.